Eurolink осигурување со нов осигурителен продукт осигурување за велосипедисти и велосипеди. Започнувајќи од ноември 2020 година, Eurolink осигурување под слоганот "Цвртина сигурно" пласираше нов продукт наменет исклучиво за велосипеди и велосипедисти. Се работи за уникатно ново решение кое овозможува сигурност за сите чие омилено средство за транспорт и рекреација е велосипедот. Полисата за осигурување на велосипедисти и велосипеди нуди осигурување при незгода, одговорност кон трети лица и каско за велосипеди. Каското за велосипеди е единствено решение кај нас кое овозможува финансиска надокнада при кршење на велосипедот, оштета и најважно кражба без разлика каде настанала таа. Осигурувањето за велосипедисти ќе ги покрива непресретнатите потреби за осигурување на урбаните велосипедисти, значителен дел од населението кое рапидно расте. Со воведување на овој продукт создаваме услови за побезбедна и почеста употреба на велосипедот како превозно средство, што на крајот ќе допринесе за унапредување на здравјето, животната средина и квалитетот на животот во заедницата. Со овој чекор продолжуваме со традицијата за воведување нови продукти на пазарот, сега засилена и со искуството од групацијата Граве, од која сме дел, изјави Марија Томеска, председател на управниот одбор на Eurolink осигурување. Основниот пакет Bike чини 61,5 денари, односно 1 евро месечно, а проширениот пакет Bike Plus со вклучено каско осигурување за велосипедот се пресметува зависно од вредноста на истиот и започнува од 100 денари месечно. Eurolink осигурување беше првата осигурителна компанија која на пазарот пред неколку години воведе приватно здравствено осигурување, а со воведувањето на осигурување за велосипедисти и велосипеди продолжува со збогатување на понудата од уникатни осигурителни решенија, кои покрај сигурноста во фокусот ја имаат и грижата за здравјето на граѓаните. Полисата е достапна во филијалите на Eurolink осигурување. Нов едношалтерски систем за трговија. Проектот за нов едношалтерски систем за трговија е во насока на стратешки определби за унапредување на регионалната соработка. На иницијалниот работен состанок за развој на нацрт концептот за нов едношалтерски систем за трговија, што се одржа на покана на Канцеларијата на Меѓународната финансиска корпорација ИФЦ, дел од групацијата на Светска банка, се истакнува реализацијата на овој проект, што ќе резултира со намалување на трошоците за извоз и увоз, и тоа редукција на нетарифните бариери, времето за царинење на стоките и сите други пропратни трошоци за најмалку 10%. Подобрувањата на националниот едношалтерски систем е употреба на помалку хартија, преку дигитализација на процесите, подобрена енергетска ефикасност и на новите и обновените објекти во транспортната и царинската инфраструктура и особено безхартиените постапки, како и воведување на систем за напредување со ризици во трговијата и отстранувањето на пречките во патниот транспорт. Секој напор за овозможување на подобра бизнис околина и вложување во поедноставувањето на процесите е придобивка повеќе. Искуството за зелените коридори на земјите од регионот е позитивно, а олеснувањето на трговијата е неопходност за постигнување напредни постапки за размена на добра и услуги воопшто. Во контекст на земјите од Западен Балкан е уште позначено, имајќи ги предвид предностите кои како регион ги имаме во однос на пазарот на Европската Унија, но не помалку значајно и кон другите пазари во светот. До крајот на годината 6000 лица исполнуваат услови за пензионирање. Анализите што ги направи Министерството за труд и социјална политика покажуваат дека до крајот на годинава возрастната граница за пензионирање со 64 години ќе ја достигнат околу 6000 лица, но тоа не значи дека согласно предложените законски измени сите тие ќе одат во пензија, бидејќи дел од нив веќе имаат побарано за продолжување на работниот однос. Во собранието поднесени се измените на Законот за работни односи со кои се предвидува прекинување на договорите за работа со 64 години возраст и 15 години пензиски стаж, доколку во друг закон не е поинаку регулирано. Според анализите, бројката на вработени како од јавен, така и од реален сектор збирно до крајот на 2020 година е околу 6000 вработени со 64 години. Дел од потенцијалните пензионери поднале барање согласно актуелното законско решение, кое овозможува до крајот на 31 август продолжување на работниот век и после продолжување на наполнување
наводнување 64 години, а кој се однесува на следната календарска 2021 година, објаснуваат од Министерството за труд и социјална политика.